Каков благодет видоа граѓаните на Велес од најавената реконструкција на болницата пред 6 години, а која требаше да чини шестотини илјади евра, прашуваат од Општинската организација на СДСМ. Од партијата денеска со реакција за, како што велат, помпезните најави на власта за реконструкција на физикалното одделение, а од сето тоа тврдат, нема ништо, туку само санација на дел од кровот со околу 5000 евра. Прашуваат дали и ново најавената реконструкција ќе биде само шминка. Секој месец Велешката болница одделува преку 300 евра за одржување на лифтови, а лифт има само за вработените. Ако треба да одите на петиот спрат, треба да замолите некој од вработените да ви го отклучи лифтот. Да, оној истиот лифт со кој се превезуваат и болни и посетители. Се носи и храна за пациенти, и веш од перална, и лекови, ама и починатите во болницата. Е, сега сме на прагот на така наречената нова реконструкција, која, замислете, почетно ќе чинеше 18 милиони денари, пари заштедени, односно скратени од граѓаните. Ама ЕСП-т покажа поинаку. Склучениот договор е за 20 милиони и 980 илјади денари. Граѓаните, велат од СДСМ, заслужуваат достојни услови за згрижување во болниците. Од партијата реагираат за условите на пациентите во Велешката болница. Никој не сака да легне во ваква болница. Никој не сака така болниот да го чека својот термин за преглед. Никој не сака на операционен стол да му пукне апарат со кој го оперираат, да остане операторот без извор на светлина сред операција или да го шетаат за помали интервенции во скопски клиники. Потсетете се, велешани, колку пати сте биле принудени да од дома си носите лекови, чаршави и ќебиња. Ние, граѓаните, сакаме да останеме здрави. А доколку се разболеме, заслужуваме да бидеме згрижени достоинствено, затоа што не можат сите да си го дозволат стандардот на болничките приватни капацитети. За жал, не успеваме сите да заштедиме по 100 000 евра годишно. Од СДСМ со став дека Груевски и Тодоров ќе одговараат за, како што велат, криминалот сторен во изминатите 10 години.